Почитувана министерке Фрида, почитуван потпредседател на владата на Република Србија Бранислав Недимовиќ, министер за земјоделство, почитувани директори, почитувани представници на министерствата, на институциите. Добро утро и сакам да ви посакам добре дојде во Охрид, место каде токму историјата му даде второ име на она што тука го правиме, град кој ќе остане запаметен од идните генерации, каде што започна иницијативата за зближување на земјите од Балканот, преточена во ова историска иницијатива Open Balkan. Полека влегуваме во втората година од значајниот момент на подпишување на иницијативата Open Balkan од страна на лидерите на трите пријателски држави, иницијатива која за граѓаните од регионот значи и мора да значи отварање на границите, трговија без никакви ограничувања, либерализација на пазарот на трудот и меѓусебна поддршка и помош во случаи на природни непогоди и на се она што е потребно помеѓу земјите, а е за граѓаните. Од самото започнување на иницијативата до денес бележиме заеднички прогрес, посветеноста на министерствата и на работните групи резултираше со усогласување на регулативите за либерализација на постапките и процедурите, преку што јасно обезбедуваме регионална интеграција и соработка, што на сите во салата мора да е јасно дека е крајната цел. Посветено преку активни разговори на експертите од трите држави, работиме на усогласување на сите детали кои преостануваат и за кои што мораме брзо да ги заокружиме во процесот на исполнувањето на началата на кои што е формирана и почива ова иницијатива за Отворен Балкан. Денес уште еднаш даваме силна политичка и јасна политичка порака дека нашата заедничка заложба за напредокот на регионот и развојот во сите сфери на општествениот живот мора да биде исполнета од секој од нас заради доброто на граѓаните кои што живеат во овие простори. Отворен Балкан е символ на нашата меѓусебна доверба и почит. Преку Отворен Балкан овозможуваме достоинствен живот денес, сигурна иднина утре за граѓаните на трите држави. Меѓусебна почит и реципроцитет во односите помеѓу трите земји, значи заеднички да одиме напред, помагајќи си меѓусебно онаму каде што најмногу е потребно за секој од нас. Здравствените економски кризи за жал се секојдневие кое го чувствуваат и живеат граѓаните на нашите земји. Исто ово чувство го дели остатокот од светот, затоа неопходноста од ваквите иницијативи, како Отворен Балкан, се иновативно решение кое нуди синергија и придобивка за сите, нуди излез и нуди развој на сите подеднакво. Благодарение на успешната соработка преку оваа иницијатива, заеднички успеавме да обезбедиме стабилно снабдување со основните прехранбени производи помеѓу нашите држави, помагајќи им директно на граѓаните. Сакам оваа прилика да искористам да упатам благодарност до двајцата мои колеги, министерката од Албанија Кривца и министерот Недимовиќ за соработката во овие тешки кризни моменти, за заедничката посветеност и поддршка да нашите три пријателски држави полесно ја надминат оваа криза. Сите заедно целиме кон истото. Стремежот е достигнување на највисоките меѓународни стандарди за заштита на здравието на нашите граѓани и на безбедноста на храната. Без никакви резерви, двосмисленост, со чиста мисла и јасна визија. Ја подпишавме спогодбата за соработка во областа на ветеринарството, безбедноста на храната и на добиточната храна, како и фитосанитарната област од Западен Балкан. И треба на секој да му е јасно дека до запирка мора да биде имплементиран. Токму одредбите од преамбулата се посветени на заштитата токму на трите држави. Дозволете ми да споменам неколку факти кои се несомнен доказ за напредокот на патот што заеднички водиме во рамките на Отворен Балкан. Непречено функционираат зелените коридори на граничните премини за земјите од Отворен Балкан, чекањата и застојот се веќе и мора да се минато, нема непотребно губење на време и пари за економските оператори. Меѓутоа, мора да продолжиме да се детектира секој еден случај и да се подобруваат состојбите постојано. Меѓусебното признавање на сертификатите помеѓу Република Македонија и Република Србија е целосно усогласено и соработката се одвива без тешкотии
а интензивно мора да се работи на усогласувањето и признавањето на сертификатите помеѓу Република Северна Македонија и Република Албанија. Веќе изминатата недела беа подготвени измени на правилникот за начинот и постапка за извод и транзит на пратки од животинско потекло, живи животни, како и производи од животинско потекло, и истиот мора да биде донесен последните 30 дена од страна на македонската влада. Со измените во истиот целосно го отвараме патот за слободен и непречен увоз и извоз на било што. Повторувам, на било што во земјите од отворен Балкан. И ова треба да е јасно и гласно на секој што е во оваа сала. А на кого не може, треба да знае. Ова сакам да изјавам дека Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство и јас како министр нема да отстапиме од оваа цел. Поникад. Разни причини токму внатре од Северна Македонија. И затоа подпишаното мора да се реализира. Фитосанитарните сертификати се признати во сите три земји и трговијата со растенија и растителни производи се одвија напречен. Пред нас останува уште многу работа, а многу малце време. Но убеден сум дека заедно ќе ги оствариме и овие цели и сето она што останува да го реализираме. Формираната работна група од представници на надлежните служби од трите земји по прашањето на ослободување на давачки при извоз и увоз на стоки од земјите од Опен Балкан мора да работи брзо и интензивно, за да се изнајде решение за ослободување на давачките за економските оператори, со што ќе придонесеме понатаму и за понатамошно намалување на севкупните трошоци на економските оператори и унапредување на трговската размена. Се работи и на имплементација на СИТ платформата преку која по електронски пат ќе се споделуваат сертификати и други документи релевантни за фитосанитарната и ветеринарна контрола, заедно со царинските декларации. Ова значи уште побрза трговска размена и уште поголеми олеснувања во сите прекугранични процедури. Тоа е духот на договорот и на тоа сме врзани сите. Би спомнал уште еден пример за поинтензивна соработка, тоа е соработката помеѓу царинските служби, која што е пример и треба да биде земена и од останатите агенции и институции, особено во Северна Македонија. Очекувам ден поскоро спогодбата да биде ратификувана во собранието македонско, со што целосно ќе се отстранат последните пречки за нејзина целосна имплементација во овие три земји. Почитувани колеги, почитувани учесници, влеговме во оваа иницијатива цврсто, јасно, храбро, одлучно, бидејќи веруваме во напредокот, иднината и во развој. А истовремено веруваме во пријателството и заедништвото. Отворен Балкан е иницијатива во која е моделирано решението кое заеднички го посакуваме. Решение кое обезбедува забрзана интеграција во европските семејства, заедно да градиме иднина и подобар живот на сите граѓани од целиот регион. Се радувам на фактот што денес, по завршувањето на овој работен состанок, ќе пренесеме позитивни пораки на лидерите кои што ја креираа токму оваа иницијатива и кои што ги поставија темелите кои што треба да ги дефинираат политиките и имплементираат час поскоро. А со тоа ќе ја покажеме нашата непоколеблива решеност да одиме заеднички напред. Благодарам на вниманието и убав престој на сите во Охрид. Благодарам.